земјишта, шуми, пари, хартија од вредности и сметки. Со решение на судија на предходна постапка им се замрзнати на четворицата поранешни министри и заменици министри за земјоделство, кои од минатиот петок се водат како особничени за злоупотреби на државно земјиште, вредно 1,4 милиони евра. Одлуката за замрзнување на движен и недвижен имот од страна судија на предходна постапка од Скопскиот кривичен суд дојде по барање на јавен обвинител од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Сушност, замрзнувањето на сметки доаѓа во моменти кога судот ја чека одлуката на собранието, кое пак треба да одлучува по прашање за симнување на имунитетот на партенерот Љупчо Димовски. Откако комисијата за мандатно имунитетни прашања со 5 гласа за и 4 против донесе предлог за одземање на неговиот имунитет. Доколку Димовски биде разрешен од функцијата пратеник, тогаш и за него ќе биде активирана мерката притвор која што беше предложена од обвинителството. Сега се е во раците на собранието, кое треба да гласа за евентуално симнување на пратеничкиот имунитет на мојот штитеник. Она што јас како бранител можам да го потврдам е тоа дека Димовски во среда треба да даде своја одбрана пред судија на предходна постапка. Предлогот на комисијата за мандатно имунитетни прашања беше изнесен после 4 часовна дискусија. Пред пратениците се најдо истите обвинувања кои одат на адреса на Димовски дека тој како министер за земјоделство стори злоупотреба на службената положба. За истото кривично дело се сомничат и поранешниот министер и заменик министер Михаил Цветков и Кристијан Делев. За нив судот изрече мерка притвор, а екс-министерот Ацо Спасеновски, поради нарушено здравје, заврши во домашен притвор. Сите четворица товарат за злоупотреби со земјоделска помош и давање под закуп на државно земјоделско земјиште. Обвинителството тврди дека досега се утврдени 584 договори за закуп на земјоделско земјиште на разни локации во државата, а дека штетата која е нанесена изнесува 88 милиони 467 607 денари.